74 41 ова е епилогот од синокешниот прв полуфинален натпревар во рамки на женскиот кошаркарски плейоф на Македонија, во кој Делчевската фаланга, женскиот тим на клубски, заслужено загуби во натпреварот со сеуште актуелниот шампион Вигор Скопје. Иако до почетокот на последната четвртина резултатски бевме во игра губевме со 12 поени разлика, сепак во последниот дел од натпреварот Вигор Скопје со солидната одбрана и брзиот напад ја зголеми разликата која на крајот изнесуваше 33 поени. Натпреварот во почетокот беше малце напнат. Кошаркарките на Вигор запна, нисто и ние не се откажувавме. Првите четвртини резултатот се држеше, но во последната четвртина тие направиа многу поголем притисок од една страна. Кај нас немаше ни многу желба, и поради тоа надпреварот се го покажа своето. Па се надеваме дека ќе се изигра уште подобар надпревар. Би требало да дадеме се од себе, да дојдеме до победа. Не се откажуваме. Па како што каже Левтерија, значи синоќ одигравме доста добар натпревар, иако резултатот покажува друго, значи во цело време бевме равноправен противник, значи меѓу четвртините разликата беше 3 до 4 кошеви, меѓутоа веќе последната четвртина однемавме сила, снага и дозволивме противникот да направи дури убедлива предност. Меѓутоа се надеваме во недела, вториот натпревар, дека ќе успееме да собереме сили и снага, значи ќе одиме секако на победа, бидејќи играме дома, играме пред нашата публика. Значи Вигор е квалитетна екипа, Вигор е добра екипа, меѓутоа ние не се предаваме и се надеваме дека со нова победа ќе изедначиме во тој дуел 1-1 и во Скопје ќе одлучуваме кој ќе биде победникот. Дел од причината за неуспехот според стручниот штаб може да се бара и во неиграњето на интернационалките Биораци и Колева, кои не беа дел од тимот на синокешниот дуел. Статистички удел во поразот има и слабата реализација на екипата, бидејќи со само 16 погодени кошеви од 58 обиди, една тројка од 9 обиди и 8 погодени слободни фрлања од вкупно 14, не може да се победи тим каков што во моментот е оној на Вигор Скопје, кој што има 46% на реализација од поле, 7 пати од 17 обиди погодија за 3 поени, додека 15 пати од вкупно 23 обиди беа прецизни од линијата за слободни фрлања. Како што истакна и самиот тренер од неделниот натпревар во салата на Средното општинско училиште Мето Димитевски Брицо, стручниот штаб очекува полна поддршка на публиката со што ќе се изедначи резултатот на 1:1, каде потоа во третиот натпревар кој што ќе се одигра на 2 мај во Скопје ќе се бара и вториот патник во финалето. Инаку првиот патник е екипата на Бадел која што на два пати го совлада тимот на Кроација осигурување.